Генерално во Македонија, за разлика од останатите земји, постои многу мала информираност на студентите. Преку 90% воопшто не знаат ни како се пријавува корупција, ниту дали постои надлежна установа, орган на факултетите кои што се надлежни за тоа. И конечно, ги прашавме и во делот на зошто не пријавуваат корупција, и една третина во Македонија сметаат од испитаниците дека се плашат од последиците доколку пријават корупција. Ние како Државна комисија за спречување корупција ги имаме утврдено овие ризици и тие се вградени во Националната стратегија за спречување корупција и судир на интереси, што се однесува на периодот 21-25. И притоа се утврдени поголем број на ризици, меѓутоа главно од аспект на случувањата во самото високо образование. Ваквите истражувања, особено, пак ќе кажам, што произлегуваат од жртвите на корупцијата, се особено значење во нашата работа, за да ги, пак кажам, детектираме точно мерките што треба да бидат преземени.